Навистина е добро што сум повторно во Скопје и ми представува огромна привилегија да разговарам тука со вас во собранието, но сакам да посочам дека мојата посета е неофицијална. Се заблагодарувам особено на Артан Груби што предложи да дојдам, на Самуел Жбогар што дозволи на еден американец да коментира за европски прашања и на сите вас што сте тука денес. Но исто така сакав накратко да дискутирам за триаголникот од кој зависи напредокот на Балканот, а тој триаголник се САД, Европската Унија и вие. Кога овие три се хармонизирани, ништо не може да не спречи. Кога се надвор од рамнотежа, сите прашања, дури и они кои што може да влијаат на мирот и стабилноста, се под опасност. Доказ број 1. Исто така, тоа е важно за ситуациите за успехот на Црна Гора за членство во НАТО. И САД и Европската Унија поминаа низ неверојатно тешки 10 години. И многу промени се случија, вклучувајќи голема промена во администрацијата на САД. Но сакам да ви посочам дека покрај тие промени, покрај сите несигурности кои што случуваат секојдневно, САД и Европската Унија и нивната политика кон Балканот остана исти. Сакаме сите вие кои сакате да станете членови на НАТО, да станете членови на НАТО. И сакаме сите земји на Балканот да станат земји членки на Европската Унија исто така. Тоа е најдобрата сигурност која ја имаме за постојан мир и сигурност во овој регион. Имавте сомнежи за Европа и Европа имаш сомнежи за вас. Но економијата на Европа полека се опоравува и европејците стана многу повнимателни на проблемите кои што ги создава Путин од инвазијата на Украина и обидениот државен удар во Црна Гора во 2016 и обидот за убиство од оваа година. На моје задоволство, Европската Унија, вознамирена од ситуацијата со Русија, ја искористи ситуацијата во февруари да го отвори прозорецот за политички преговори за членови. Велики дека оние што се квалификуваат на Балканот до 2023 можат да се надеваат дека ќе станат членови 2 години подоцна. Не објаснија кога ќе се затвори овој прозорец. Сакам да посочам колку неверојатна можност представува ова. Многу коментатори велат дека не прави разлика, дека сепак ќе биде тешко да се влезе во ЕУ. Ништо не е гарантирано и се ова е вистина. Но представува неверојатна можност за вашата земја да стапи на патеката за членство во Европската Унија и член на НАТО. Процесот беше замрзнат кога Хрватска влезе во ЕУ во 2013 и сега тој повторно отпочна. Ваквите можности не се случуваат многу често. Тоа ме доведува до извештајот на комисијата и неговите импликации за вашата влада и собрание и нема да дискутирам за деталите кои што европејците ги знаат многу подобро од мене. Извештајот е позитивен за Македонија. Но исто така треба да бидеме свесни дека постојат проблеми и каде лежат тие проблеми и таму ќе лежи нашиот фокус. Прво е владењето на правото. Она што сакам да го посочам е колку суштинско значење има независното судство за едно добро владење. Суштината на либералната демократија е се поединечните права. А ако не можам да се потпрам на правниот систем, да ги заштитим моите права како поединец, ќе се свртам на друго место за да најдам безбедност. Ќе се свртам кон семејството, мојата јазична група, мојата етничка група, мојата раса, мојата религија или мојата политичка партија. Сите ги имаме тие идентитети, но кога сме соочени со несигурност
еден од тие станува доминантен, дури исклучив. Резултатот е политичка борба за моќ меѓу различните групи, кои што сите се сметаат за жртви. Гледавте како таа политичка борба премина во војна барем 5 пати во посткомунистичка Југославија. Знаете подобро од мене какви се опасностите. Она што можеби не е толку очигледно е улогата на независното судство во осигурање дека ова нема да се случи. Ако јас можам да очекувам дека ќе бидам третиран фер и објективно од судовите, исто така и од полицијата и сите други јавни и административни органи, имам многу малку за што би се борел или за што би се жалел и би собрал други да се жалиме заедно. Тие проблеми ги имаме и во САД. Нашата демократија е консолидирана пред многу години и уште ги имаме тие проблеми. Нема ништо поважно за еднината на Македонија од воспоставување на судски систем кој што ги третира и албанците и македонците, и жените и македонците, членовите на сите партии на еднаков начин и фер. Ова е особено важно кога се однесува на корупцијата на високо ниво и злоупотребата на моќ. Не е лесно. Во вистинско време гледате како судството во Америка се обидува да утврди дали имаше злоупотреба во минатите избори. Кога ќе поминеме низ тоа, но не без проблеми. И вие ќе поминете низ таквата ситуација, но исто така без проблеми. Уште нешто би сакал да кажам. Видот на либерална демократија за која што зборувам бара регуларна уставна опозиција со вистинска можност за менување на моќта. Таа можност никогаш не треба да исчезне бидејќи ги одржува политичарите чесни и ги тера да внимаваат на потребите на нивните гласачи. ВМРО ја изгуби моќта во еден ужасен скандал, но таа или било која друга партија која што ги представува своите граѓани мора да има вистинска можност да се врати на сила, како што ДПА или некоја друга партија во опозицијата го направи тоа. И навистина сум задоволена што ги слушам гласовите на опозицијата денеска во оваа седница. Некој пак ќе рече што со надворешниот фактор. Дури да имаме независно судство, дури ако постои можност за менување на моќта и ако нашата опозиција е соодветна, Грција може да го блокира нашиот пат кон ЕУ и кон НАТО. Дури ако ги направиме сите нешта кои што ги бара ЕУ, дали Атина се уште ќе биде проблем? Краткиот одговор е да, но имате избор. Постојат две насоки. Надолна спирала на очај кој што ги одбива ЕУ и НАТО и ја прави Македонија ранлива барем на руските приговори, што со тек на време ќе доведе до насилство и поделба. Тоа е тажно сценарио според мене и пред една година мислам дека беше насоката во која што се насочивте вие, а другата насока е спирала која што ги прифаќа условите на НАТО и ЕУ и ја одржува државата на ова ниво со тек на време издигнувајќи го нивото. Знам што јас би избрал, но прашањето е што значи прифаќање на условите на НАТО и ЕУ. Мислам дека беше голема грешка за САД да го делегира своето вето за членство во НАТО на Атина. Која не се двумеше да го искористи, но тоа веќе е завршено. Сега, единствениот начин ефективно да се усогласите со Америка и Европа е да дојдете до договор со Грција. Знам дека е болно, но дојде моментот. Треба да се најдете со Атина некаде во средина, надежно со решение кое што нагласува граѓански, а не етнички идентитет. Дури само тогаш НАТО и Европската унија можат да станат реалност за вас. Да послушам уште едно нешто. Без разлика
какво е формалното решение за прашањето за името, сега или во иднината, таквите како мене ќе продолжат да ве нарекуваат граѓани на Македонија и вашиот јазик македонски, се додека не побарате од нас да прекинеме, дури и ако договорот се однесува на сите земји, кои веќе ве прифатиле под вашето уставно име. Балкански пријател кој го прашувам за совети на оваа тема, ми пиша назад и рече, прашањето е како ќе го одржиме патот кон ЕУ со сите овие проблеми низ Балканот и во една геостратешка околина. Како да го одржиме овој систем на вредности, а не само како некој брз начин на решавање. Дали можеме нашите институции и економија можеме да ги одржиме такви се додека нештата не станат постабилни во Европската Унија? За мене овие се вистинските прашања. Зависи од вас да ги одговорите.